Метео, Метео, Велес, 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 Велес. Метео Велес, 8 јули 2019 година. Денес максималната во Гевгелија достигна до 37 степен, утре за 2 степени пониска температура. Локално се можни во северните, северозападните и источните делови од државава нестабилност, меѓутоа поизразена нестабилност, налик на невреме се очекува во среда. Метео Велес најавува, ова не е никаква паника, без да се шири страв помеѓу народот, едноставно само предупредување, внимателно на отворено. Сината боја и поизразено сината боја покажуваат врнежи од дожд, некаде врнежите ќе бидат од пораен карактер, жолтите кругчиња и поголемите кругчиња, грмотевици, а дорека портокаловите кругчиња и оние поголеми портокалови кругчиња покажуваат електрични празнења, појава на громови, виолетовата боја, силни поројни врнежи. Значи, доста, доста нестабилно време се очекува на повеќе места во држава. Ќе има кратки сончеви периоди, но во поголемиот дел од денот ќе биде доста, доста нестабилно време. Значи, уште еднаш да нагласам, ова не е никаква паника, туку едноставно само да се внимава на отворено. И толку. Следнава видео анимација покажува портокаловата боја, тоа значи каде ќе има нестабилно, каде ќе има невреме во Балканот до крајот на оваа недела. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.